ВМРО-ДПМНЕ Штип го повикува министерот Венко Филипче да објасни зошто граѓаните се матирани за 7 милиони евра. Според нив, изградбата на клиничката болница во Штип изминативе три години се сведе само на скандали и застој. Од оваа перспектива, настаните поврзани со болницата се како шаховска игра, во која очигледно матирани ќе бидат граѓаните. Рекет 3, побараните 7 милиона евра од техничката влада, стечајот на Штипски бетон се само дел од обелоденетите случаи за кои зборувавме во изминатиот период. Дали граѓаните од Истокот не заслужуваат квалитетно здравство? Каде завршуваат милионските износи за кои постојано слушаме, а не сме ги виделе? Дали некој ќе одговара за тригодишното стопирање на градбата на клиничката болница и на незаконските дејства на Министерството за здравство? На ова реагира од Министерството за здравство со писмен допис. Во моментот кога стапив на функцијата министер за здравство, пред само две години, затекнав целосно застанат проект за изградба на болницата во Штип. Затекнавме непотполн проект на кој што недостасува една цела фаза на електрика во машинството. Во таа смисла, сакам да потенцирам дека дополнителните 7 милиони евра со кои опозицијата денеска кој знае по кој пат проба да создаде медиумски процес и кои се предвидени за изградба на клиничката болница Штип, не се за зголемени трошоци, туку се неопходни заради имплементација на фаза на електрика во проектот за машинство. ВМРО-ДПМНЕ пушти во реализација проект без една од суштинските фази на секој објект, без кој што болницата не би можела да функционира. Користејќи ја нивната неспособност и пропусти, сега сакаат да ја доведат целата јавност во заблуда. Стои во реакцијата.